Добар ден и среќен ден од Владо Павлов. Еден проект на кој што употребивме месец дена и беше повеќе од потребен, го завршивме. Сега конечно треба да се дадеме на оно зашто постоиме, на она зашто сме тука и што би биле друго ако не сме македонци. Покрај големиот број на добиени пораки и покрај она што денес во Битола сме со мојот брат од Кичево, каде што вие пренесов мојата порака до сите вас од нашиот Китим. Пораките кои што ги добивав од Кичево, морам да ви се заблагодарам на лојалноста, морам да ви се заблагодарам на принципијалноста, иако знаете дека кај нас се е слободна волја. Оно што утрово го направив за нашиот македонизам, каде што знаете дека кога не е во прашање Македонија и македонизамот, кај нас нема двоумење, независно на која политичка партија припаѓа. Мојата порака до нашиот Китим е Китино кале да биде облеано со боите на Кутлешот и македонецот да слави победата пред сите оние кои што се дојденци овде и кои што потекнуваат од албански планини, преку Дагестан и Казахстан, дојдени на Балканот наши полубраќа. Стопанот ние мораме да го представиме во вистинска смисла на зборот. Боби, Зоки, Мето и сите останати кои што разговаравме и кои што го почитувате делото Павлово, го имате мојот амин да го дадете својот глас за Македонија. Кичево е македонски град. Кичево ќе остане македонски град, затоа што е запишан во Библијата. Запишан е и во многу други дела, каде што Александар Македонски го споменуваат од Китим, а Китим е најстарото име на Македонија пред да се роди Македон. Китим е територија од древна Пајонија. Затоа, покажете го македонскиот дух, македонци мои во Кичево. Обединете се и направете нешто што треба да започне со нова историја на Македонија. Направете го она за кое што ние секогаш сме се борили и ќе се бориме. Дадете го гласот за Македонија, затоа што
Македонија е се оно што имаме. Покажете им што значи утре, кога ќе започне нашата иницијатива после изборите за електронски попис на сите македонци во целиот свет. Покажете го тоа во Кичево и докажете им на сите оние кои што веруваат дека можат да бидат наши газди, а ние нивни слуги. Покажете им дека ние сме газди и дека ние можеме да се обединиме и дека тоа ќе го направиме за нашиот пријател, кој што е одамна пријател со нас и за кој што ве советувам и го давам моето одобрение за Кичево, дека треба македонецот да го докаже сето она што многумина не веруваат. Ајде на сите да им докажеме дека Кичево е македонски град, да им докажеме дека Китино кале ќе биде обоено со боите на искрата на животот, затоа што тоа го заслужува. Ова е мојот одговор на сите пораки, а знаете дека Владо Павлов има многу пријатели во Кичево и Кичевско. Знаете дека живеам со многумина. Знаете дека не гледам политичка определеност, затоа што најголемата поддршка во нетешките моменти е доаѓала од Кичево. Замислете една екипа од Кичево не пропуштила нито една трибина, нито еден протест на Владо Павлов. Замислете колку пат поминува да дојде да даде поддршка на Владо Павлов и на идеологијата наша македонска во Кочани. Тоа е благодарност. И со таа благодарност треба да вратиме. И верувам дека ова наша мисија ќе биде успешна. И верувам дека сите вие мои браќа и сестри од Кичево, независно кој на која политичка партија да припаѓа, ќе го дадете својот глас за Македонија. И ќе му докажеме на секој оној кој што не веруваше во македонскиот дух, затоа што македонскиот дух е небесен и е секогаш поврзан со универзумот. Дури на оние кои што не сакаа и не веруваа дека ќе победи македонскиот дух и веруваат дека ќе ни го остават Кичево, на нашите сограѓани кои што во некоја друга прилика ќе ја кажам приказката за овчарот и кутрињата. Кичево е поврзан со Кочани. Тоа е тај триаголник на светлината, тоа е тај триаголник на еднината. И затоа Кичево и Кочани имат идентично Китино кале. Погледнете го Китино кале. Погледнете го споменикот од Ноб, кој што нема ни Н буквата од Ноб во Кочани. И дојдете до заклучок. Дали е така или не е така. Затоа ве повикувам уште еднаш да бидеме свој на свое, онаму каде треба да помогнеме, онаму каде треба да бойкотираме, ќе бойкотираме,
Дали му се свиѓало тоа на некој од политичките лидери е нивен проблем. И ова што го кажува Владо Павлов денес е дадено се на слободна волја. Кај нас нема агитација. И ова е мојот поклон за македонско кичево, за несебичната подршка која што секогаш сум имал од кичево. Уште еднаш ве подсетувам. Замислете 5 коли од кичево доваѓаат во Кочани, секој на свој собствен трошок, без сендвичи кебапи, без платени автобуси, без било што. Доваѓаат за Македонија, доваѓаат за Кочани, за Бела. Замислите го тој пат во колку треба да станат, да дадат подршка. Секој како брат и сестра, без разлика на политичката определеност. Да руча со пари оставени на труп кој колку има, каде што нема никако двоење испред сите космополити, а во тој град не доаѓа нито еден кочанец. Затоа го бойкотирам Кочани. Затоа што имам право да го бойкотирам. И како што давам подршка, требаше некој навремено тоа да го свати. Имам право да го бойкотирам и ќе го бойкотирам. И како што ги повикувам сите мои браќа и сестри во Кичево да застанат позади македонизмот и да докажат дека ние сме македонци од Атлантида до ден денес. А за тоа имаме докази, а доказите се во некогашниот Китим, територија на Македонија, каде што калињата секогаш биле над водата, идентично како што е Китино Кале и Лукубија. Во Кочани, локалитети со иста структура, локалитети изградени на исти страни, според исток-запад и север-југ, локалитети кои што се градени во чест на Ерос, во чест на љубовта, во чест на нашиот македонски дух и нашите македонски синови и светски, кои што секогаш биле љубов. Е затоа кочанчани не ја добиваат поддршката од сите нас. Затоа што тоа зло кое што е во Кочани вибрира во цела Македонија. И се додека Кочани не го острани тоа зло, таа црна магија, како сакате кажете ја, ќе се мачи цела Македонија. Јас денес ви кажав, замислете 5 автомобили од Кичево, а да не споменуваме и други градови во Македонија, доваѓаат да дадат поддршка за Македонија и за Владо Павлов. А во Кочани нема нито еден. Затоа што во нивните политички кујни им кажале не. А се боревме за македонизмот. Се боревме за најстариот доказ на животот на земјата.
и ќе се бориме после изборите. Првата подршка Владо Павлов ја дава за докторатце и ги повикува сите негови браќа и сестри, секој на слободна волја да размисли дали сум во право и да каже, ако сум во право, да го направи тоа се на слободна волја. Дали сакате да биде македонски град или не, одлуката е ваша. А преку оваа одлука од Кичево ќе се одвиваат работите понатака на цела Македонија, за кои што повеќе нема да чекаме ни на Тино, ни на Светитино, ни на Венко ли беше, Филипче ли беше, или неговиот тутур Чукун внукот на Грилас, од Кукош, протерани во Кичевскиот зајас, од таму пренесени во Врање и дојдени во Струмица. Затоа што нема да застанеме. Затоа што првото правило наше, како тоа што го правиме за Македонија, ќе започнеме најсилно после изборите, да се бориме за електронски попис на сите македонци во целиот свет. Колку да им смета на овие политичари е нивен проблем. Тоа е нашата должност. И затоа Кичево е изберен град од Бог да покаже на сите македонци дека ние сме многу силни кога сме обединети, со иста цел, со иста вистина, со исти идеали за Кичево македонски град. Ве сакам сите, бидете љубов и да дадеш од себе, да дадеш за Македонија е света работа. Ова моje вклучување во живо е одговор на сите пораки од големиот број на моите браќа и сестри од Кичево и Кичевско. А се многу. Тоа ви го обеќав, тоа и денес го правам. Помогнете на Македонија преку Док Аца. Ова видео го завршувам со Кочани. Ајде бидете вие малку Владо Павлов. Ајде и ти, Тино, премиере, биди малку Владо Павлов. Те разбирам дека не прифаќаш бойкотирање. Но ние немаме друг начин да го покажеме она кое што е направено во Кочани како бастион на Апис, бастион на Црна рука. Не велам дека моите кочанчани не го почитуваат Владо Павлов. А тоа се го приметиле сите мои браќа и сестри од цела Македонија кога доаѓаат во Кочани. Тоа се го приметиле и тие 5 автомобили што ги споменував и многу други од Кичево кога се доаѓале во Кочани. Ама стравот е голем. И затоа треба бојкот во Кочани, прегласување и Народно собрание со помош од цела Македонија за заглушување на сектата Црна рука. Само така Македонија ќе биде света, затоа што таа црна магија, како би ја инаку нареко, е многу силна во Кочани. А тоа го знаат и  Може би се молчеливи,
може би во нивните тесни кругови ме оговараат, ме исмејуваат, но тоа си е нивно право. Ниту еден од моите синови не е вокочени. Не поради Владо Павлов, поради тоа што се прави вокочени, поради таа секта, тие самите одлучиле да не живеат вокочени. Едниот е овде во Битола, другиот е во Охрид, а најмалиот во сабота отиде во Германија. Без да ме праша и без да бара мислење. А мојот амин го имат. Иако мојата битка е да бидат овде, вокочени, во Македонија, а јас и покрај тоа што тие не се овде, ќе се борам од дното на мојата душа за Македонија и да бидат со нас во Македонија. Да бидат вокочени. Затоа што тој што ќе помогне на кочени, ќе помогне на цела Македонија. А тој што ќе помогне на Македонија, ќе помогне на цел свет. Помнете и не заборавајте. Моето дело македонско. И покрај тоа, што поминува низ многу тортури, на кои што најголемиот терет беше на моите деца, кои што поминуваа низ овие тортури на таа секта, кој што живее во Кочани, и таа е секаде. Затоа овие кандидати во Кочани се прават дека не знаат кој е му името на кочанскиот парон. Не знаат кој им е името на урбаната мафија. Ништо не знаат. Ниту зависните, ниту независните. Ајде како што во Кичево ќе се обединиме за Македонија. Во Кочани да се обединиме за прегласување и создавање на Народно собрание. Бидејќи како што гледате, на крајот ќе добиете сите ослободителна за пулс. Бидејќи нема основно обвинение за убиство. Панчо ќе биде крив, ДНК ќе биде крива, она му ќе биде управителот крив, и така натаму, и така натаму. И ќе барате да некој ви даде подршка? Не. Сектата мора да биде загушена и уништена до темели во Кочани. Затоа што таа смета на цела Македонија. А овие кандидати се мали да се спротивстават на таа секта која што е секаде. Во судот, во јавното обвинителство, во увара довлочени, нотари, извршители и кои ли не, олигарци. Затоа, после изборите започнуваме со електронски попис на сите македонци во целиот свет. А истовремено, денеска имам уште еден состанок со тимот од Кичево, каде што нешто ше понудив на Скопје и требаше некои генерали да го припадат.
а не го прифатија, ке го прифате Кичево, Битола, Прилеп, Македонски Брод и Демирхисар. А ќе бидете информирани што значи тоа. Тоа значи сите ние кои што сме поминале ни структурите, независно дали сме биле во АРМ или во МВР, ќе се обединиме за Македонија. Ќе се обединиме за македонецот, кој што е на удар од сектата. А тоа, од овде јавно го кажувам, дека досега нема мај што може да го среди. И треба да го разбере и Тино, дека Србија треба да си биде Србија. А ние немаме ништо со нив. Освен што имаме заеднички именител, тоа е Паун. Паун е татко на Трибал и Скодар. А тоа е Србија и Црна Гора. А најелитната гарда е била во Кочанско. А најелитната конјаница извижачка е била во Кичево. Доста ве манипулираат мијатите дека тие се брсјаци, кои што се сконцентрирани во Србија и кои што највеќе го веа знамето на СХС, додека бевме и се уште сме под Србија. Е таа агенција нова ќе помога на секој што е македонец. Затоа што ова држава има закон, а тоа што не се спроведуваат законите, и што имаме држава во сенка, и што имаме богови обвинители и судии, треба МВР да си ја заврши работата. Затоа што информациите за случувањата, пример околу Пулс, не се зимаат од приведените, туку се зимаат од терен. Дали имало експлозија? Дали имало наркотични средства? Кој е причинителот за пожарот? Дали тие прскалки се дело на оние кои што го создадели тоа? Затоа што оне што извршува, тој има логистика што треба да ги чисти траговите. Тоа се професионалци. А тоа го знаат моите браќа, што значи професионализам ако си бил повеќе години како елитен специјалец. И начин како да се создаде топлина или како да се најде начин да се создадат вибрации на удар. Може би во Нови Сад се вибрациите, а во Кочани ласерите. Затоа треба прво Кочани да го осветлиме и таа црна боја да трнеме од Кочани. Бидејќи тоа што е направено од времето, за да владее темнината во цел свет,
е за циментирањето и преместувањето на дворецот Бела со цел од Рим да не будат сеќавањата на македонските цареви. Е така започнало создавањето на темнината, со зацементирањето на светлината и на Бела. А ова и една генерација на македонци треба да започне со осветлување и зацементирање на темнината, а тоа ќе го направи со повторното воскреснување на Бела, каде што не случајно е изберен Кочани да биде во црнило. А нашата белина и светлина ќе започне од вистината за дворецот Бела. И знам дека македонците од целиот свет ќе дадат поддршка, затоа што сум во комуникација со многумина, без разлика што кочанчани се уште спијат хипнозирани. И тоа се нивен проблем и не и многу ги мана. И ги припаќам како такви. Тие знаат да бойкотират, се знам и јас да бойкотирам. Ама Кочани нема да остане така како некој што мисли. Затоа МВР Довлочани е наречено од Владо Павлов, бидејќи тие требаше, како што влегуваат 30 на кај мене, од сите бранши, така требаше да работат и со дискотеката Пулс. Затоа што имаме многу докази дека имало експлозија. Имаме многу докази дека има создадено висока температура. Имаме многу докази дека најотровниот газ е бил во големи количини цијанов водород. Имаме многу докази дека децата се испечени, а не изгорени. Кој ја создал таа висока температура и како? Е МОУК. И вака како што иде, ако нема ново обвинение за масовно убиство, каде што ќе бидат отфрлени прскалките, бидејќи тие се идентични како првиот што починал во модуларна од првиот кревет, затоа што продужниот кабел кутриот го вклучил во штекот. Останете ми во мир, љубов и хармонија. Кочани да, ама очекувајте ме. Имам уште една работа што треба да завршам во Кочани, за Кочани, за Кочанско, како тоа што го направи со Кичево, ќе го видите мојот македонизам, дека јас може би нема да бидам во Кочани ама ќе бидам околу Кочани. Очекувајте, после Кичево, уште една поддршка за една голема активност, од кој што зависи утре и цело Кочани. Кочанчани, нека ви е Бог на помош, овака како што ве гледам сите. И полека. Полека. Уште сега се гледате како градоначалници, уште сега се гледате како советници, уште сега се гледате како тендери делете, уште сега се гледате како парцели делете. Полека. Кочани, полека, не брзете. Не брзете. Не е решено. Не е решено се. Полека, Кочани. Јас ве почитувам, ама не брзете. Да жива Македонија,
Кичево ве сакам, се слушаме и се гледаме од едно убаво место во Кочанско овие денови. Голем поздрав за Битола, голем поздрав за сите кои што бевте со мене овој месец. Не беше лесно, ама ете, на крајот завршивме. Ве послушав, го направив тоа што не сум го направил со години уназад, бидејќи секогаш гледав за мене последен, ама ете сега го направив и тоа. Верувам дека не зборам на Ш, само што завршив со орална хирургија во Битола, се навикнувам. Моето тело е посебно, мојот организам е посебен, ама го направивме и тоа. Да живее Македонија и мојот осмех од 1.000.000 евра за сите оние што ми бодревте и сите оние што не сакате. Кичево ве сакам, се гледаме на Китино кале, кога ќе го обоеме со боите на искрата на животот. Да живее Македонија! Мојот осмех за вас од 1.000.000 евра.